Ни треба вашата поддршка за да ја подобриме состојбата на албанците во Македонија. Ова го истакна лидерот на Демократската партија на албанците Мендух Тачи на вчерашната средба со жителите на Гостиварско Чегране. Нашите политички конкуренти од ДУИ со својот несериозен однос придонесоа да се празнат местата каде што живеат албанците. И тука, во Чегране, нема канализација, асфалтирани патишта, училиште, здравство. За да се запре екзодусот на младите, треба да се гласа масовно за поддршка на програмата и платформата на ДП како единствена опција за подобрување на положбата на албанците во Македонија. Освен Тачи, на средбата во Чегране пред присутните се обратија членот на форумот на млади на ДПА Јетон Бекири и кандидатот за пратеник Рушит Веапи.